Вие сте тие прочуени ѕидари. Господин Киро ве препорача за една неодложна работа. Вие живеете во конаците на манастирот Света Богородица. Добро го знаете. Со дозвола на турските власти во тој манастир од Божич ќе биде воспоставена грчка црковна власт. Потребно е до тој ден во манастирот да се живописат фрески. Нив се разбира ќе ги сликаат наши луѓе. Од вас молам да ги малтерисате ѕидовите. Би сакал да почнете веднаш, утре наутро и да завршите што поскоро, за десетина дена. Нешто нејасно? Ке работите джабе. На турскиот кајмака му должите 22 дена ангарија. Тој љубезно ве отстапи. Манастирот има фрески од памти век, зошто мора нови? Старите не одговараат на новите потреби. А, кои се новите потреби? Значи? Значи, договорено. А кои се новите потреби? Светците се светци. Ефте, ефто, тоа е исто, светците се светци. Ама ефто, тоа е исто. Одиме. Добри ли се? Ке видиме дали се способни, дали се добри, не ме интересира. Треба да се внимава на Велков Бугаринот. Има некакви планови околу манастирот. Планови? Какви планови? Не знам точно, но... Што не знаете? Точно знаете не точно. Тоа е опасно. Пред 14 години од Охрид беше исфрлен грчкиот владика. Кој е вашиот став? Одлучноста се развива како мускул. Морате да вежбате. Вие се сомневате во мене, Кирпанеотис? А вие не се сомневате во себе, господин Киро? М? Ако сакате да учите, одберете еден учител. Тројца ќе ве учат различни работи и нема да научите ништо. Јасно? Да.